Со целовечерен концерт на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев Учителот“ во преполната сала на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ во петокот официјално започна Штипско културно лето 2015. Импресиите на присутните беа позитивни, презадоволни од тоа што се случуваше на сцената, а тоа што се случуваше беше презентирање на македонската традиција преку сплетови од повеќе ора и песни оставени во аманет од нашите предци. Како поминавте на концертот вечерва? Добро, многу убаво. Убаво ли игра децата? Супер, супер. Супер, убаво, убаво. Кое оро најмногу ви се бенди? Па, по Вардари, па сите, сите, сите. Прекрасно, прекрасно, многу убаво. Лалде им е на организаторите, многу убаво. Концертот беше многу убав, супер. Сите, и големите и малите, играа многу убаво. Од концертот најзадоволен беше претседателот на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев Учителот“, кој претходно најавуваше дека игрорците на нивниот 10-ти самостоен концерт за петгодишното постоење достојно ќе го започнат и годинешново 30-то издание на Штипско културно лето. Нормално, како на секој концерт, салата е преполна. Презадоволна публика гледам и мислам дека достојно се претставивме и секоја година сме се подобри и подобри. Според програмата на Штипско културно лето, за вечерва во Уметничката галерија „Безистен“ предвиден е концерт за љубителите на класичната музика, насловен како „Вечер на пијаното“. Со почеток во 20 часот, студентите од клавирскиот оддел од Музичката академија при Универзитетот „Гоце Делчев“ на пијано ќе ни ги пренесат делата на Фредерик Шопен, Сергеј Рахмањинов, Клод Дебиси, Карл Хајдн, Франц Лист и Едвард Григ.